Денеска се собравме овдека исто како што се собравме пред 3 години, кога ја започнавме оваа приказна, која што започна со една визија за отварање на нов хотел со 5 звезди, Парк Хотел и Спа. Овој хотел представува инвестиција од 6,5 милиони евра од страна на Гемак групацијата. Инвестиција со која што ја потврдуваме успешно започнатата приказна во на оваа индустрија. Денеска само Parkland Hospitality Group има 170 вработени, на кои сум им искрено многу благодарен. Ова е нивен успех, е резултат на нивен труд, но на и способноста на луѓето да препознаат квалитет и врвна услуга. Парк има 64 соби, 6 различни за секако вид на наши клиенти. И е концептот направен така да можеме да им приуштиме и на гостите што сака да видат нешто друго. Нов концепт, модерен, за да може сите да го искусат убавото. Преку 150 луѓе собира хотелот. Заедно со Парк Хотел и Спа има преку 300 лежаи, така да после ова више не сме мал хотел, него некај средни големи хотели. Тоа беше и поентата, бидејќи има потреба. Тоа го докажавме со Парк Хотел и Спа. Се надевам дека нема да возневериме и со Nextdoor Park. When I came here first day, it was 4th of September, I met this guy. So he asked me, come sit with me. I said with him, I said, who is this guy? I didn't know him. So he said, I own this place, my family. And he told me how we can do this better, how we can grow here. And I told you, give me 3 months and I will tell you. This is the result, guys. This is what the dream of this family is. This dreamer, this visioner, a lot of meetings, a lot of stress, a lot of efforts, big team, very good guys here. So this is the result.